Со сечењето на лентата на рекреативната патека долга 3 километри со која Берово се поврзува со туристичкиот локалитет Абланица, патеката на железната завеса ја дигна завесата на сцената што се вика алтернативен туризам во источниот регион. Преку проект за интегрирана туристичка понуда долж патеката, во Берово, Делчево, Пекчево и Црновци се уредија локалитети и се испрати јасна порака до Европската унија дека сериозно работат за да бидат дел од поголемиот туристички пакет на југоисточна Европа. Со средство 40.000 евра од Гетези и од четирите општини. Покрај Беровската патека се осветли приказната за Делчевскиот Илин камен, стана достапен за посетителите уште ден водопад на изворите на Брегалница кај Пекчево, се отвори и етнособа во Црновци. Да се заблагодарам на Советот на Источнопланскиот регион кој нашата општина ја вклучи во тој проект. Верувам дека со тој проект ќе овозможиме еден степен повеќе да го развиваме руралниот, алтернативниот туризам. Овој проект е прв од ваков тип и зачеток на идните проекти кои што треба се повеќе да ја збогатуваат интегрираната туристичка понуда. 11 општини од Брегалничкиот регион богати со природни раритети изработија физибилити студија за развој на туризмот. Со тоа го направија првиот од 13 чекори за да стигнат до европски пари. Треба да ги зацртаме сите потенцијали кои што ги имаме, за да можеме да со таа студија се представиме за некоја од поголемите корпорации кои што би инвестирале во туризмот. Како 13-та земја, Македонија за прв пат оваа пролет беше дел од патеката на железната завеса која ја поминува велосипедисти од југоисточна Европа, а има за цел афирмација на сите видови на алтернативен туризам.